Повеќе пари за граѓаните, можности за сите. Ова беше темата на денешната пресконференција која ја одржа носителот на советничката листа од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за општина Тетово, Жика Алексоски. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како чесна и одговорна партија која се грижи за граѓаните, на овие локални избори става акцент на подобрување на економската состојба на граѓаните, за подобрување на животот на секој граѓанин, на секое семејство. Во соработка на владата, предводена од СДСМ, преземаме конкретни мерки кои директно ќе влијаат на подобрување на домашниот буџет на секое семејство. Повеќе пари за граѓаните, можности за сите. Како што ветивме и реализиравме, веќе се спроведени мерки за зголемување на минималната плата, укинување на радиодифузната такса, како и враќање на евтината тарифа на струјата во текот на денот. Но не застануваме тука. Продолжуваме со мерки кои директно ќе влијаат на зголемување на вработеноста на локално ниво. Предвидена е поддршка на малите и средни претпријатија со цел за нивно закрепнување и финансиско стабилизирање. Средствата кои досега се одлеваа во џебовите на странските компании, сега ќе бидат пренасочени кон домашните фирми, кои ќе бидат носители на националната економија. Соработката со бизнис заедницата на територијата на општината и вклучување на истата во одредувањето на приоритетите на општината ќе придонесе за отварање на голем број работни места. Заедничкото работење при реализација на проектите кои се од интерес на граѓаните во форма на јавно-приватно партнерство ќе придонесе кон нивно брзо реализирање и зголемена инклузивност на бизнис во решавање на проблемите на граѓаните. При тоа, општината ќе води политика на отвореност кон бизнис заедницата, ќе им помага во решавање на проблемите со кои се соочува истата, а со тоа ќе зголемува нивниот капацитет и компетитивност на пазарот. Го продолжуваме патот кон подобра иднина за живот на граѓаните. Живот во Тетово за сите.